Километарски редици на патарините, метеж по автопатите. Утринските гужви низ скопските улици се префрлија на патиштата кои водат кон градовите во внатрешноста на Македонија. Жителите на Скопје и околните општини, наместо да седат 80 часа во полициски час, решија продолжениот викенд да го искористат на туристичките и излетничките места, каде нема по цели денови да бидат затворени дома. Илјадници автомобили со велосипеди врзани на нив, приколки глисари, возачи со маски. Ваква беше сликата по завршувањето на работното време на излезите на Скопје. Дека Скопје се празни покажуваат и овие ленти овде на патарината на излезот од Скопје. За излез на Скопје се отворени 5 ленти, а за влез во Скопје само 3. Скопје се испразни, но се наполнија Охрид, Струга, Маврово. Социјалните мрежи вријат. Дел од граѓаните сметаат дека одлуката на владата за одредени општини да бидат во целосен карантин, а други не, е контрапродуктивна. Причина за стравот кај граѓаните е тоа што масовното напуштање за викенд на луѓето од Скопје и околината го зголемува ризикот за пренос на коронавирусот во другите градови, каде бројката на заболени е помала. Општина Охрид веќе упати јавен апел до сите посетители кои туристички ќе престојуваат во градот за време на продолжениот викенд, но и до охриѓани, да ги почитуваат мерките и препораките за заштита од COVID-19. Голем број на апартманите на туристичките места веќе биле изнајмени, а на социјалните мрежи се објавуваат и огласи за изнемување на соби и станови.